за економски раст од 4,5%, меѓутоа предуслов е да тие структурни реформи се реализираат, а тоа е реформи во образованието, во здравството, инвестиции во инфраструктурата, инвестиции во зелена транзиција. 2025 година веќе се знае, ќе имаме буџетски дефицит 4% и проекција на растот од 3,7% и понатаму гледам дека постои простор во цела 2025 година да се работи на поструктурна консолидација на буџетот, оние ставки кои ги спомена и министерката, тоа се делот на субвенции и трансфери, понатамошно да се погледне во делот на социјалните бенефиции што може да се направи и можеби во делот на плати. Во однос на тоа колкав ќе биде јавниот долг, последните пресметки, со оглед на тоа дека имаше корекција на БДП за 2023, вела дека на крајот на 2024 јавниот долг ќе биде 62,7%. Да оставиме да видиме во тој дел и сум ви кажала многу пати. Јавниот долг во многу голема мера зависи од тоа колку останатите институции, акционерски друштва и така натаму ќе повлечат од веќе договорени кредити. Ако не ги повлечат, може би нема да е ни 62,7%.